За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите фантазија од месо. Пилешките гради ги засекуваме на половина, формирајќи шницли. Потоа ги посолуваме. Ги наросуваме со зачин. Ги прекриваме со најлонска фолија и ги толчиме со дрвен чук. Врз половината од првата шницла нанесуваме кругови шук. Кашкавалот го сечкаме на долгнамести парчиња. Две парчиња кашкавал ставаме врз круговите шунк. Потоа ги свиткуваме кревите на шницата и виткаме ролат. Постапката ја повторуваме со сите шницли. На заграеното масло ги ставаме ролатите да се пржат. Главицата кромит ситна ја сечкаме. Во тенџере на оган ставаме масло да се закрее. На заграеното масло го пржиме и сечканиот кромит. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ги додаваме шампиньоните. Додаваме една лажица зачин. Промешуваме. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. И сечканиот лук го додаваме во тенџерето на ока. Испржените ролати ги ставаме на чинија. Во тенџерето со испржениот кромид и шампиньони го додаваме брашното. Промешуваме. Потоа наливаме половина литар вода. Ја додаваме киселата павлака во тенџерето. Мешаме со жицата. Ролатите ги сечкаме на парчиња. Откако сосот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од ока. Од сосот од тенџерето ставаме во керамичко тенџере. Врз сосот ги редиме парчињата ролат. Ги преливаме со сосот од тенџерето. Макдоналдсот ситно го сечкаме и го наросуваме во тенџерето. Тенџерето го ставаме во ревна. Печеме 1 час на температура од 220 степени. Со лажица вадиме од содржината од тенџерето и ставаме во длабока чинија за сервирање. На чинијата ги сервираме и предходно барените моркови и пченка. Со црпалка парчињата ролат ги преливаме со сосот од тенџерето. Фантазијата од месо ја декорираме со листови целер. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!